Патриархот на Српската православна црква Ириней беше погребан денеска во криптата на храмот Свети Сава во белградската населба Врачар. Предходно српскиот митрополит Хризостом, повеќе владици и 16 свештеници одржаа литургија во централниот дел од храмот, каде беше изложено телото на патриархот Ириней. Говори одржа и српскиот претседател Александар Вучич, како и српскиот член на претседателството на Босна и Херцеговина Милорад Додик. Посмртните останки на Ириней од гардистите на војската на Србија беа пренесени и спуштени во гробницата во храмот на Свети Сава, која беше изградена за време на неговиот живот. Тој е првиот патриарх на СПЦ кој е погребан на ова место. Пред почетокот на литургијата во храмот Свети Сава пристигна речиси се вкупниот политички врв на Србија, како и мандатарот за новата црногорска влада Здравко Кривокапич и рускиот амбасадор во Белград. Во својот говор, претседателот Вучич оцени дека починатиот патриарх над се го ставал српството, подлекувајќи дека доколку тој не бил толку активно вклучен, храмот на Свети Сава, каде сега е и погребан, најверојатно ќе се градил уште неколку децении. Он е тај кој е за овој храм рекао, а исмевали су нас после тога, да е то нова Света Софија, да ќе бити најважније стециште свих православних верника у целом свету. Волео наш патриарх бескрајно Русију, патриарха Кирила. Председнику Путину био е бескрајно захвалан за подршку изградње овог храма и верово у блискост наша два народа. Ali nikada, kao što su neki govorili, nije bio protiv bilo koga drugog sa zapada. Naprotiv, čekao i verovao je da mogu da promene svoj stav prema našem narodu. Според Вучич, најголема грижа на патриархот Ириней биле Косово и Метохија, истакнувајќи дека и тука постапувал рационално и со ладна глава. Како што рече Вучич, никогаш да не го признаеме независно Косово. Пред храмот беа присутни и голем број верници кои преку два видео бима ги следеа литургијата и погребот, бидејќи бројот на верници кои можеа да останат внатре беше ограничен заради се полошата состојба со коронавирусот во Белград и Србија. Ириней почина токму од последици на COVID-19, а беше хоспитализиран 4 дена откако служеше литургија на погребот во Црнагора на митрополитот Амфилохије, кој исто така беше заразен со коронавирусот. Но тука не е крајот на црниот пандемиски биланс во СПЦ. Денеска почина расчинетиот епископ Артемија, предходно животот го загуби и епископот на Валјево Милутин, а заразени се и повеќе други епископи.